Tucă, tucă. Tucă treaba, da, Colea. Tucă. Чекай, не мога да се тушти. Имаш риба? Тога не има. Чим тюти или молчи. Това е това, жити. Чекай се. Чекай, стой. Каква риба, бе? Стой, ја да те евидентира. Стрике го, тоа е првата негова риба, само изчисти ја оттуда, да? Фати риба, бе, сега влезе и одма фати риба, бе. Александар, си фати риба, само што влезе. Не знам што е. Ја старовче. Ама ба се знае кога измена на Верено Перкич. Чекай, чекай, чекай! Абе, чекай со рибата на тетвика, бе, лааааа! Јас глумам, јас! Ајде да ти се множат! Прео! Риба, риба! Vadi go, vadi go, vadi go, vadi go. Hajde si ja, pazi. Hvala ti. Hvala ti. Da vodimo kao vodu. Ne možemo prevar. Hvala ti, čekaj. Tuka nego gledaš? Nego gledam, da sam se kamo sveti pati. Čekaj. Не смеам да го дигнам от треба. Хайде под него. Даме, кога е? Пази сега. Далеко има, далеко е. А? Далеко е. Дръжи. Дръжи тръжи. Дай дигай тази коя. Дигай, дигай тази, може рибата там. Много му даваше това, това е това. Не може, по трева влиза. Шопиш. Слъже, кой е маляр и аз? Нема, нема. На реката Луда Мара на 3,5 км возводно от Богданци, изградена е земена насипна брана. Тая се наоѓа 9 км возводно от вливот на реката Луда Мара во реката Вардара. При што е оформена акумулацијата Палјурци. Висина на браната изнесува 21,1 метр, а должината при круната изнесува 386 метри. Акумулацијата Палјурци е долга 1,2 км, а незината најголема широчина достигнува и до 650 метри. Акумулацијата Палјурци при кота од 124,80 метри, надморска височина, зафаќа површина од 0,33 км квадрат. Тоа е Сериванска вистина? Да. Све што имавме, све оставивме го. Едно дрво има во средството. И тоа кога јаде козине? Па нема сите риби таму бега. Не, влагаат од дрвото. Ќе виде, ќе виде. Мора да види. Па како? Па мораш ога, бре. Какво е слово? Се отлучува сега све. У последно? Да, да, да. Ние си ми јоден? Диме тоа. Ще идене? Може еден крат. Кај не слушава на чек душте? Два бону. А бону? Ја рекам, колко ти е жуко, оно. Е, бајте, ти е кој е жуко. Ти тука те? У лак.
3140. Иста тежина? Да. Акумулацијата Пељурци се наоѓа во подрежје со медитеранско и континентално климатско влијание. Овде изразена посебна локална клима со изменети медитерански и ублажено умерени континентални обележија, која се манифестира преку доста топли лета и релативно студени зими. Ова географско подрачје со просечна годишна температура од 14,2 степени Целзиусови испаѓа меѓу најтоплите во Република Македонија. Летата се карактеризираат со високи вредности на максимални температури. Најтопол месец е јули со просечна месечна температура од 25 степени. Средната вредност на температурата во трите зимски месеци е 4,7 степени. Режимот на врнежите е под медитеранско климатско влијание. Летните месеци се со мала количина на врнежи, а најголемиот дел од врнежите е во точните есенски месеци. Годишните врнежи во просек изнесуваат околу 700 мм и во најголемиот дел се од дож, а врнежите од снег се незначителни. Значи не е било до мене? А, не е било. А? Во акумулацијата Пељурци се сретнуваат жаби, водна желка и змии, истите немаат особена важност од аспект на рибарството. Заради одржување на природната популација на рибите во акумулацијата Пељурци, како и овозможување на природен мрез од единки кои што природно созреле и се во репродуктивна фаза, односно полова фаза, потребно да се запазуваат одредени норми. Имено за сите риби во сите водни екосистеми постојат минимални големини под кои што рибите не смеат да се ловат, за да можат најмалку два пати пред да бидат уловени да се избрстат. Големината на риби по видови под која не смеат да се ловат на акумулацијата Пељурци и све. Крапот не смеат да се лови под 40 см, белвицата, односно плашицата под 12 см, клинот под 30 см, црвенаперката под 20 см, писата под 20 см, линјакот под 25 см, костржот под 20 см и сомот не смеја да се лови со помала должина од 70 см. Рибата се мери од врвот на муцката до крајот на опашната перка, кога перката е нормално отворена. Сите уловени риби под определена големина треба внимателно да се откачат од јадица и наштетени во жива состојба да се вратат во водата. Одредувањето на периодот на природен мрез, сезона на мрестење, има свое практично и научно значење. Иако е карактеристика која што е детерминирана наследно, покажува голема варијабилност во однос на различните еколошки фактори. Еден ист вид риба може да покажува разлики во времето, односно сезоната на мрестење, кога живее во екосистеми во кои владеат различни услови на температурен и светлосен режим. Периодот во кој се мрестат позначени видови риби во акумулацијата Пељурци е: костржот може да се мрести во 3, 4 и 5 месец, сомот во 4 и 5 месец, клинот во порционален мрез во 5 и 6 месец, црвенаперката во 5 и 6 месец, писата во 5 и 6 месец, крапот во 5 и 6 и 7 месец и линјакот во 5 и 6 и 7 месец. Во периодот на мрез се утврдува почеток и време трајање на ловостој за одделни видови риби, со цел да се овозможи непречена заштита и одвивање на природниот мрез, а со тоа изголемување на густината на рибните популации. Периодот на забрана за ловење на одредени видови риби е: костржот е забранет од 15 март до 30 април, сомот од 15 април до 31 мај, клинот од 1 мај до 31 мај, црвенаперката од 1 мај до 31 мај, писата од 1 мај до 31 мај, крапот од 1 мај до 15 мај и линјакот од 1 мај до 15 јуни. Сите случајно уловени примероци од овие видови риби во периодот на забрана треба во жива состојба и наштетени да се вратат во рибната вода. Не е дозволено секако изнесување на рибите за кои е определена забрана, нивно убивање, како и ставање во секако вид на чуварки. Thank you.
Акумулацијата паљурци, како природно плодиште, се определува делот од вливот на реката Луда Мара во акумулацијата, па 200 метри кон Бранада. На делот, определен како природно плодиште на акумулацијата паљурци, не е дозволен риболов, освен риболов за научно-истражувачки цели и изведување на вештачки мрест. Максимални количини на дневен улов на рекреативната зона на акумулација паљурци се дозволено да се уловат краб 2 примероци, клен до 10 примероци, црна перка до 20 примероци, писа до 20 примероци, костреж до 20 примероци, сом 1 примерок, линјак 1 примерок. Во риболните основи за акумулацијата паљурци не е предвидено колку и како може да се лови штуката. Максимална дозволена количина на дневен улов по риба е вкупно 3 кг. Тоа значи дека доколку риболовецот во уловот има разни видови на риби, вкупната количина на улов по рекреативен риболовец на ден не смее да биде поголема од 3 кг. А воедно не смее да бидат надминати максималните ограничувања за бројот на уловени единки по видови. Во вкупната количина од 3 кг влегуваат и сите останати видови на риби кои достигнуваат помали должини, како белицата, писата и друга. Во случај да се улови примерок на краб или сом која се тежина над 3 кг, дозволен е улов на 2 примероци краб или 1 примерок на сом без оглед на нивната тежина. За видот на риби сребрен карас нема никакво ограничување и може да се ловат во сите големини и во неограничени количини. Дозволен период за риболов по видови риби на рекреативната зона акумулација паљурци е: кострежот е дозволен да се лови од 1 мај до 14 мај наредната година, сомот од 1 јуни до 14 април наредната година, кленот од 1 јуни до 30 април наредната година, црнаперката од 1 јуни до 30 април наредната година, писата од 1 јуни до 30 април наредната година, крапот од 16 јуни до 30 април наредната година и линјакот од 16 јуни до 30 април наредната година. Дозволени риболовни средства за вршење на рекреативен риболов се риболовниот прибор и риболовната опрема. Во дозволен риболовен прибор за рекреативен риболов спаѓаат риболовните трски, риболовните машинки, оши, риболовниот конец, јадици и разни видови на природни вештачки мамки. При вршење на рекреативен риболов на останатите видови на риби дозволена е употреба на максимум 2 риболовни трски со по 3 јадици на трска или максимум 3 риболовни трски со по 1 јадица на трска, со или без машинка, оша и употреба на сите видови природни и вештачки мамки. Покрај овој прибор, при вршење на рекреативниот риболов, како дополнителна опрема може да се употреба и мрежа за прифаќање на рибата и чуварка за чување на рибите во жива состојба. Водите на акумулацијата паљурци се регистрирани вкупно 10 видови риби од 4 фамилии. Составот на рибната населба во акумулацијата паљурци е белицата, односно плашката, сребрениот карас, краб, црна перка, писа, односно платица, клен, линја, сом, сончарка, костреж или перкија и штука. Браво, мајстор. Не бе, оно е најакото. Кој си знае, ке си фаќа. А, то да. Ај се една прича направим. Не бе, не за тоа. Ајде, джипери. Тате ќе ме гледа.
Evo tu uzmete mamac. Da ne veš ovu toplu vrat. Če se snimaš, ne veš se kapi. Kako vigetsko bi se mrsi živao. Kaki da, čvarki daj to. Ama takav viget ne znam sešta. Prši. Ne sam toliko sposoben da razvijem. Imam kapacitet. Nođe napred, gaze nazad. Ne, ona je najjačija. Ej, da, ej, uvode. I brat će nam taka falja. To je ljubav, brat, znaš? Da. Ženski neko kje se lapir, kje se zaljubili, tako nađe na ovoj kraju. Da, po to možeš da vidiš devojka da ne zaljuben, ak ne go kreva nođeno, nula, nula. Тука е? Да. Ама абека, да? Изгледа, амуре! А? Држи. Фала да се вајкат мива. Не бе, лечи куки. Абе, твой си, ајде. Оди. Амур! Сега ќе видиме! Побитно ми е да го кепам. Добро. Ај, сторишта. Не бе, брат. Рано е уште за мајстор. Чираче сум се. Имаат време. Прекузила е. А да? Колку шо обжел. Велиш? По шо се гаш бе? По бицепсов? Зарез два! Абе, госта, нека се мокри. Да снимаш батерија да не преку 15 кила, мој. И да преку жилам, ке да друга на страна. А, добро. Ке си го играме, не е проблем. Пака ќе треба може да дојш под јарица. Пушти бе? Пушти? Да. Никој не знаеш татко си ја. Не бил саме си? Сега дедом. А? Дедом са ќе очекаме, не бил за нас. Не, не, парфа 30 беа вака. Че не викнахме више. Ама, знаеш, ќе беше убо да го извајме и накрај да си имаше слакче. Браво, мајстори, да си направихме. Разбираш? Да пъцни, да? Да. Може да и ќе ти излапав на топло. Ај, лева, ако да не е моја мала. Куба ти го е. Ове, подалеку, значи, виде? Ој, ова е. Преку светило. Пади ме, рибате ме, ја извадов ме. Епено, сечено монтирам? Да, бе, да, да, баш. Следниот сега, ајде. Мајсторе? Да не речиш. Еден, еден. Еден, еден. Аха, еден, еден. Пушти? Не, бе. Аха. Жити ме.
Pa pak eden, jaz probam še eden ti. Jeden, točno. Kje vidi, da? 15. I ono už je 15. Kaj tebi prvo mesto ovime? Ovo je eksplozija, bravo, majstori. Tukaj je, ve? Daleko je, zato ne ga osjekaš. Ajme, braćo, lap, ela pomoži, ela izvaj go. Ela, sagaš da go vadiš. Izgleda ni pomoži bit. Goleme amur. Aj probaj ti zemi vugo. Nije vugo. Zategni jo. Skoro si trni vidi. Zakačeno? Ne mora da vaka da bitiš kurio. A dviži? Nešto pušti se, ajde. Osjeti kada krst. Evo, pak ništa. Nije bilo. Ne? U stvari snimki je, evo, zašto ne sme prvo? Nije bilo. Nima dlapnata, ne? Aj, turi od tvojte. Daj, da ti turi, ama moj, ve, aj. Ova kaj šopcuja me ke titka, tako? Da. Že tit! 18 rated. Da. Strašno rado. Dukče! Šo da napravime, ve, brat? Da opečim ili da go... Da! Ama ženski! Amurka je, amurka. A? Mami, ti mi ga reču. Ne znam, ne, bratec. Ne znam. Šo da ti rečem, kažem? Kaži mi da ti kažem. Ovdje kad si čist. Da li gospodin, a vi je ne preferirate pjeva pošto hrvate u tamo u dlavučinu? U dubok. Da kreni o kajlje toho ke fali. Okrena vistina. Vusta pak. Ova ni se dešavat, brat, 4 dena. Ha? 4 dena ova ni se dešavat. Fati pušti. Nije bukvalno fati pušti smo. Boj ke pušti, ne o fati. Da. Gledam, ničo vlego je u igraja. Ničo zvesi. Gitara stiga se. O, ajde.
по кола по, трето коло. Трето коло, 12-то место екипата на Гансери, 12890. Браво! 11-то место Лавови, 32890. 10-то место Космеш 1, 35630. 9-то место Свети Апостол Петър, 36970. 8-то место Кочански Рибари, 61100. 7-то место екипата на Костеш, исто така от Богданци, 68650. 6-то место CO2, 77260. 5-то место Съкабайц, 84470. 4-то место КТ Престар, 87790. 3-то место Мия Екофиш, 114. 2-то место Лайна Рейн, 125840. И 1-то место ВИП, 144660. Чувте, мислам, значи, за ова кола зборувам, за третово, кодешниот улов, 396 уловени риби, просечна тежина 2212. Ја не знам сега во други размери, може да се задоволни, може не, но улов е. Ќе ви препорачам, не па ќе те волчате, поштено кажано, душа ти заи. Не, имаме не еден предлог, подсудите. Ќе мериме на купла сега, ревю. Направо кратки ќе почнете од 17 до 9, саваре, па има пауза до 17. Тоа после продолжува и така. Одиме со конечниот пласман. 13-то место, по 3 одржани кола во лигата и 5 освоени поени. Екипата на Гангстери. 12-то место и 8 освоени поени. Екипата на Костеш 1. 11-то место и 9 бода. Лавови. 10-то место и 16 освоени поени, и со коло помалку одиграно. Нико Картин. 9-то место, 18 поени. Урбан Картин. Апостол. 8-то место, 22 поени. Кочански Ривар. 7-то место, 24 поени, СК Вајц. 25 поени, 6-то место, Мија Екофиш. 5-то место, 26 поени, CO2. Исто толку поени, 26, но подобар улов. 4-то место, Вардар 1 МС. Екипата на ВИП!
Красна краса. Имаме уште едно признание. Се доделува во оваа спортска дисциплина, значи за дуото кое уловило најголема риба. 7110 поени.